Почитувани продолжуваме со вториот дел од емисијата, Александар Пандов и Тодор Пендаров. Благодараме ви уште еднаш што сте дел од емисијата и што ги спротивставувате вашите позиции во однос на многу гледишта. Се префрламе на домашната политичка сцена. Двата големи табори, левицата од лево и од десно, практично излегоа на терен, нели на средби со граѓаните. Малку порано ја почнаа целата кампања поврзана со локалните избори, иако вела дека тоа не е дел поврзано со локалните избори, но некако изборна година е, па нели да се представи што како. ВМРО ДПМН е предводена Македонија за сите, луѓе со тоа мото, СДСМ и коалицијата што предводи најдоброто за нашата општина. Пред некој ден излези Американскиот републикански институт ИРИ со анкета. Што мислите за таа анкета, Пандов? И како стоите на терен, предпоставам и вие сте дел од тие татувања. Да, како стои... Прво, ВМРО е раздвижено од после парламентарните избори, во принцип. Сега, еве, пошто врти панелот позади, од протестите, блокади на одредени раскрсници... Уште ке имали уште протести или запреа протестите? Не знам сега дали до крајов на неделова ке има, не сум во тек. Меѓутоа, оно што го знам е дека ВМРО и понатака ќе биде на терен, се до локалните избори. Постои огромно незадоволство кај народот, постои огромна апатија кај народот и разошараност од се ова што се случува. Дали со две раце го прегрнува ВМРО ДПМН народот и дали спас гледа само во ВМРО ДПМН, не е тоа така, за жал. Меѓутоа дека огромна подршка има ВМРО, дека ВМРО е главен претендент на заедно со СДС на локалните избори. Врз што го заклучувате ова? Врз анкети што ги правите или оно што го гледате на терен? И интерни анкети и оно што го гледам на терен. Сепак, јас сум многу години во политиката и имам доволно чувство. Јас повторно ќе речам, значи, она, немам чувство дека на локалните избори СДС ќе биде сгазен, меѓутоа имам чувство дека ВМРО ќе биде победничка партија. Е, сега, ако ги погледнам значи анкетите... Тоа? Во која смисла, велите, не гледам можност СДСМ да е сгазен, ама ВМРО ќе биде победничка партија? Под сгазен, да речеме, ВМРО беше сгазен на изборите 2017 година. Јас имав чест со тебе, бев сам после, ден после тие избори, да те подсетам дека имавме освоено само 4 општини. Мислам дека пак на таков нешто стичен или сличен на тој резултат имаше СДС 2013 година. Овој пат мислам дека многу поизедначени ќе бидат резултатите. Меѓутоа, мене она што ме загрижува е што за да се победи СДС ваков каков што е со Заев предводник, со сите оние подкупи и прљави работи кои што ги има правено на минатите изборни циклуси, мене ме плаши дека резултатот може и нема да биде премногу позитивен, ако останат вакви сега бројките какви што се, да, ги погледнав овие од ИРИ. Така или Американски така е, така е, тоа е озбилна институција кога објавува анкети. Не велам дека они се најпрецизните, затоа што гледате во сама Америка, па ги грешат анкетите, не се прецизни. Меѓутоа, тоа повторно кажува, за мене зачудувачки, да речеме, во едно Скопје, иако има толкава разочараност од, како се вика, и незадоволство од работењето на Шилегов, секој еден од нас, еве, да дојдам јас до студиото, неколку пати го спомнувам него, а погодувајќи оваа или онаа дупка по пат додека возам, прашини, прљаво, пазете, набавка на скали пожарникарни, 1 000 000 евра повеќе, а притоа се споредува со 1 700 000 евра беше нашава скала, се споредува со Загребската од исти производител, од исто се, и притоа да напомениме, Бог да му душа прости на Бандич, меѓутоа тој човек исто не беше препоштен и као таков него перципираше јавноста. Значи, и он бил вграден во таа цена од 700 000 евра. Замислете Шилегов колку се вградил во цената на оваа скала. Или може би Бандич па не пробал тука да се вгради во скалите. Да, нема проблем. Од друга страна, значи, пазете, јас поздравувам тоа дека јас сум човек кој што преку личен пример, вие
нескромно ќе кажам, да го погледнете мојот двор во кој што живеам, ќе сватите колку јас ја сакам природата, колку сакам зеленило, колку сакам хортикултура. Тоа не сум сигурен дека е Шилегов или Евего Богдановиќ. А при тоа, пазете, таа СДС и тие нивни невладини, нели та паркобрани праве, а та не знам што, на Орце Николов, централна улица... Дали имате амбиција за градоначалник? Не, немам. Не, сигурно нема да... да не. Бо тој да, значи, за локалната трка. Да, јас ова говорам како граѓани на град Скопје. Добро, значи, Скопје се, Скопје се назадува, така, да. Нема нови булевари, нема нови улици. Оние кои што ги наследи како такви од време на време, треба да се санираат. Тоа гледаме дека не се случува. Меѓутоа, за жал... Кога Ромарок е го изгледи кандидатот за градоначалник на Скопје? Не знам. Не добро, сум има јас уште време, така партиите да. Се овакво си прават интерни, нели, избори и... Да. Нормално, сигурно дека прават и рейтинзи, предпоставам, на кандидатите. Пендаров, имате нешто да им забележите на двете големи партии, на двата големи табора, што прерано истрчаа на терен, или не, сметате не, дека е добро? Не, мислам, или битката не за власт практично никош не прекинува? Така? ВМРО има обичај од 2006 година, никогаш не ја запира кампањата. Ама никогаш. Од 2006 година ВМРО, тоа феноменално квалитетно го правеше Груевски и неговиот тим, беше нон-стоп во кампања. Ново или нон начин скриено, мислам, покриено со партиска активност и ден, и тука на ВМРО треба капа да му се скине, односно, посмену на тоа ВМРО. Гуревски тука беше ненадмашив. СДСМ се обидува нешто. СДСМ секогаш биле, ја ги именувам, салонски револуционери, значи седење на оваа фотелја, кубанка, виски и ондрок, and so on. Значи, салонски револуционери многу малку беа до сега на терен. Господинот Заев, кој доаѓа од провинција, за шал доаѓа од провинција со провинцијскиот дух, сега теренот го гледа со возење мотор и кватро. Хеликоптер. Така да во суштина не го возечам хеликоптерот, го носеа до хеликоптерот. Она што го рекол, затоа што морало одреден сат и да се она што го рекол на почеток, проблемот на нас ко граѓани, ја нема да гласам, подавно не одам на гласање. Бидејќи едноставно не можеш за кого да гласаш. На тој релативно глупав начин го изразувам својот личен протест. Тоа сум свесен. Зошто сметате дека немате понуда, се извинете вака лично да. што ве прашувам, или сметате дека вашиот глас ќе замине некаде, не? Бидејќи сега еве фингерпринтови се спомнуваат дека ќе има во некакви да. Го надминавме периодот на Бугарски воз и така работи, тоа го надминавме. Од технички аспект, уште во време на Груевски, од технички аспект, денот на изборите секогаш беше строго според законот и немаше кршење. Во 99,19. Имаше негде, али тоа минимално никогаш не влијало врз конечните резултати. Не, не од тој аспект, дека ќе одиде мојот глас некаде или некој ќе го злопотреби, него едноставно, бидејќи не гледам квалитет во понудата што ме нуди едната или другата, реков, на глупав начин изразувам протест. Мене ми е потунасно дека тоа мој одење на избори нема никакво влијање. Тури пак се речеме самокритички и глупаво, но што знам, ете, ми паднало на памет, ете, на тој начин. Добро, секој човек има право така. Не, нешто да додадам. Само да додадам. Мислам дека до некаде господинот Пандов тука е во право. На обштинските избори нема да се случи оно што се случи на последните таква маестрална победа на СДСМ. Мислам, овој пат нема да освоја толку многу градоначалнички места. Посебно ќе биде многу интересно за големите градови. Но, кога зборуваме за локалните избори, мене многу би се поинтересни изборот за обштинските совети, бидејќи изборот за обштинските совети е, значи, мислам, моделот е искал парламентарни избори и тука ќе видиме кој колку гласови ќе добие. Оти ви знаете, кога гласате за градоначалник, не секогаш гласате строго по партиска линија, не секогаш. Гласате човекот ви се допаѓа, не ви се допаѓа, се покажал, не се покажал.
Например, ја мислам дека за ВМРО би било најбоље за Бенасија Скопје да го вратиме стариот градоначалник, кој и ден денеска ужива... Че го сгазиш Легов? Тоа е моја мислење. Не викам дека... Така, да е добро. Сакате нешто дополните или? Да, да. Локалните избори се специфични затоа што ние имаме 30 години демократија, каква е таква е, имаме демократија, имаат граѓаните гласачко искуство веќе, поготово сега кога зборуваме за локалните, пред месец-два има во Хрватска, еве, го спомнавме повторно, Бог да го прости, господинот Милан Бандич, не учествуваше почина човекот, меѓутоа а ги следев локалните избори во Хрватска и они се сепак слична земја на Македонија. Во голема улога ке затоа што се блиски рейтинзите на партиите, во голема мерка ке има улога изборот на кандидатот. Значи, тој кандидат мора да биде победнички кандидат, мора да има додадена вредност во него. Значи, постојат во партиите на времето, барем така постоеше, магаре да става таму, ќе победи кандидатот на оваа или на оваа партија. Затоа што влече партијата, така големата локомотива. Да биде така. Самите партии, криво-лево, по некој 20% да ги земеме, ќе дадат на кандидатот, она партиски луѓето што гласаат. Меѓутоа, овој пат кандидатите и од ВМРО, и од било која друга партија, ќе мора самиот човек да донесе дополнителен процент за да биде победник во таа општина. Јас верувам дека таквите најголем број на такви кандидати ќе ги има ВМРО. Еве што очекувате околу вордингот да се користи повеќе да доминираат овие теми што се однесуваат од високата политика условно речено или локалните теми, бидејќи има доста прашања на локален план. Бидејќи и на овие парламентарни избори главните тркачи локални, така. Пардон, локалните така, избори да. Главни тркачи ќе бидат лидерите на партиите. Да ми биде тоа јасно. Оно што го кажува Пандев е убаво, ама мислам дека уште не сме дозирале до тој степен. Значи, чим ќе бидат главни лидери, главни тркачи, партиските лидери, очекувате дека акцент ќе биде пред се на глобални теми. ВМРО ќе оди повторно со две основни тези, негативна кампања ќе води. Ово е корумпиран и ово е предавник. Ние сме чисти и ние сме патриоти. Вака, упростено кажано, значи на тоа ќе оди. Нормално, од друга страна, се да само ќе оди со кампања. Ние бе внесохме во НАТО, еве сме, само што не сме влегле во Европска Унија, а ВМРО е партија која работи штити криминалци и работи против интересите на граѓаните. Тоа ќе биде основната порака што лидерите ќе ни ја сервираат во текот на предизборната кампања за општинските избори. Ќе слушаме мегаломански проекти во смисла трамвај, па ваков, па не знам што, а ќе се остане пак на исто. Дури и оние проблеми, например, еколошки, тука пред се мислам на дуи која се префарба во зелена, нема да бидат тема, нити пати нешто ќе се направи до октомври во смисла Охрид, Струга, Матка, платформите, така натаму. Така да, пантари, само кај нас останува се исто. Пандов, уште една минутка после, не што мислите вие, дали во бордингот и во темите што ќе ги отварат партиите, ќе водат сметка за да нема дополаризација на граѓанството, на граѓаните? Граѓанството си е поделено и повторно стојам ја кон тоа дека генерално е разочарано, е во апатија, во депресија граѓанството и тука нема дискусија. Меѓутоа, јас одговорно тврдам, ова не можам да кажам за кандидат кој ќе биде вамо или онамо, ама она што го знам со сигурност е дека ВМРО-ДПМН на локални избори ќе си води позитивна кампања, што очекува, што кога би ја добиле таа општина, што ќе направиме како проекти. Тоа е пракса на ВМРО-ДПМН, секогаш била и ќе остане како таква. И тоа тврдам дека ВМРО во најголем дел ќе води позитивна кампања. Е сега, ако говорот на председателот на... Нормално дека председателите, односно, ќе ги водат кампањите. Меѓутоа, ако е 30-минутен говорот, може би 5 минути, ќе говори
негативна кампања, односно контракампања на против СДС. Меѓутоа, останато и од период од говорот на лидерот и на кандидатите ќе бидат што они планираат да направат да подобрат живеењето во општина Кисела вода, во општина Зеленикова, Битола, Прилеп, Охрид, Струга, не е важно било каде, градот Скопје. Така, и да очекуваме дека ќе ни понудат нели реално остварливи проекти, не само секогаш било така. Секогаш било, секогаш било тоа така во КВМР. Добро, ви благодарам што бевте дел од ова издание на Самовестина, Тодор Пендаров и Александар Пандов и благодарност до гледачите, имајте пријатна вечер, довидување.